Во фокусот на вниманието е последните пораки на релација Скопје-Атина, особено предизвикани по говорот на председателката Сијановска Давкова. Па, сметаме дека и како политичка партија и председателката Сијановска Давкова тоа го кажа, дека искажувањето на собствениот личен став и личното мислење, личниот интегритет на личност и личниот идентитет, ако сакате, кој што се поврзува со терминот Македонија и со тоа да се биде македонец, не е во спротивно со преспанскиот договор, онаков како што беше подпишан. Но знаете, во меѓународните односи предолго време се разви концепт, македонски концепт, кој што немаше никаква логика, концепт абсурден, затоа што не ги бранеше македонските национални интереси. И мислам дека и нашите соседи, нашите меѓународни партнери се научија дека тука има еден мек стомак кој што е подготвен да прифати се, само да му се дозволи да остане на власт. Сега имате една нова група на луѓе кои што имаат собствен став, кои што на изборите излегува со тој собствен став. Тоа не значи дека ние ќе одиме кон изолација, ќе затвориме вратите и нема да дискутираме со нашите соседи, но истовремено не значи дека ние ќе трампаме некоја концесија, партиска, приватна, бизнис или некој друг интерес за сметка на некој од националните интереси. Предвидувате поефикасно функционирање на идниот владен кабинет. Дали тоа значи рационализација? Нашата идеја е да имаме модерна влада која што одговара на времето во кое живееме, но ќе намалуваме многу во делот на институциите кои што се под министерствата и ќе поврзуваме затоа што нашето ветување беше 10%, најмалку 10% помалку институции. Ние во моментов имаме околу 140 органи на државна управа, препораките се тие да се движат над околу 90 до 110 максимум. Очекувате ли мирен трансфер на власта, имајќи во предвид пораките од дуј кои речиси две децени беа на власт? Јас ги разбирам експонентите на дуј кои што се плашат од одење во опозиција, многу повеќе се плашат од ревизии и случаи кои што ќе се однесуваат на нивното работење.